Трагично сообраќајна на несреќа се случи денес во Гостивар. 65-годишна гостиварка го загуби животот. Според информациите од полицијата, околу 13 часот и 40 минути во гостиварската населба Малеарди, товарно возило Мерцедес со приколка со гостиварски регистерски таблици, што го управувал 51-годишниот гостиварец А.Т., удрил во 65-годишната гостиварка П.Ц., која се движела како пешак. Од удирањето жената починала на самото место, а лекарите од брза помош кои во меѓувреме биле повикани ја констатирале нејзината смрт. Јавен обвинител и екипа од полициската станица Гостивар извршиле комплетен увид. Инаку местото на несреќата важи за црна сообраќајна точка во Гостивар, каде што честопати се случуваат несреќи поради невнимание или непочитување на прописите. Во речиси истото време попладнево на Тетовската напладна рампа се случила сообраќајка во која учествувале 4 патнички моторни возила: Honda со словенечки регистерски таблици, Peugeot со охридски таблици, Citroen со бугарска регистрација и Mazda со австриска регистрација. Во судирот на возилата кои се движеле од Гостивар кон Тетово со повреди се здобил 56-годишниот ВФ од гостиварското село Добридол. Тој бил пренесен во Тетовската клиничка болница и задржан за обсервација. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица Гостивар, вчера вечер околу 21 часот на регионалниот пат Гостивар-Мавровијанови, запреле патничко возило Мерцедес со гостиварски регистерски ознаки, што го управувал 24-годишник од гостиварското село Равен. Во возилото во кое што се наоѓале уште две лица, на возраст од 18 и 24 години, исто така од Равен, пронајдена и одземена марихуана и две дробилки. Трите лица лишени се од слобода и задржани во полициската станица Гостивар за целосно расчистување на случајот. Во полицискиот билтен информација дека вчера околу 10 часот на улица Илинденска во Тетово лишени се двајца тетовци на возраст од 26 години поради сомнение дека учествувале во тешката кражба на златен накид, извршена на 18-ти овој месец во куќа на улица 107 во Тетово. При тоа кај едниот од нив пронајдени одземени се 5 парчиња златен накид и нож. Делот од земениот накид во кражбата веќе е пронајден и вратен му е на собственикот на куќата. Двете лица задржани се во полициската станица Тетово за расчистување на случајот. Сообраќајна несреќа пак се случила на крстосницата на улиците Боров улиќ и Андреа Стојановиќ во Тетово, вчера околу 17 часот и 40 минути. Во неа учествувале патничко возило Opel Astra со тетовски регистерски ознаки, управувано 25-годишник од тетовско село Милетино и велосипедист на 49-годишна возраст од Тетово. Повредениот велосипедист пренесен е и задржан за лекување во Тетовската клиничка болница. Извршени увити се утврдува причината за незгодата, околностите во кои се случила и друго, информираат од Тетовската полиција. Бараме правда, не не игнорирајте крај на корупцијата и митото. Ова се само дел од скандирањата на тетовските студенти во зградата на ректоратот на Тетовскиот универзитет, ревотирани од неостварената средба со управата на оваа високообразовна институција. Тие велат дека првите луѓе на универзитетот им ветиле дека се подготвени денеска да ги примат и да разговараат со нив во врска со нивните барања, но ставот најаднаш го сменија. Сега бараат на состанокот да присуствуваат само неколку студенти, што за нас е неприфатливо. И пак не прифати да се собереме сите студенти и да разговараме, да дебатираме за нашите услови и дали ќе ги прифатат тие услови да ги подпомнат, не знаеме уште, но тој, како видовте и сами, се одвлече и излезе надвор. Значи, останавме сите со индекси враце. Проректорот Арбор Челику ни вети дека денеска можеме ние да дојдеме да дебатираме и за тие барањите што ги имаме.
и денеска дојде и ја смени ставот. Тетовските студенти трет ден протестираа ревотирани од митото и корупцијата, но и од нетранспарентноста на факултетите, каде за да добиеш оценка или подпис во индекс, мора да купуваш авторски книги од професорите. Тие денови ви упатија 14 барања. Денеска истакнаа само дел од нив, кои, како што рекоа, се најприоритетни за исполнување. Скапите тарифе, условите за што ги имаме на факултет внатре, во салите, значи немаме услови ич, и тие што ги имаме, не можеме со они да излеземе на крај. Условите за екскурзиите што се надвор и многу други има. Значи, 13 до 15 беа негде, ги собравме за сите студенти, не беа само од некој си конкретен факултет или одвојно да ги оделиме студентите, значи беа сите заедно. Студентите најавија дека протестите ќе продолжат и истите ќе се радикализираат, ако за рокот 7 дена не започнат преговорите и исполнувањето на нивните барања. Националниот координатор за НАТО Стево Пендаровски истакна дека Македонија е досега најподготвена членка за влез во Алијансата, но проблемот со името го кочел целиот процес. Сега, кога оваа пречка е веќе решена, а формално правно договорот со името треба да помине во парламентите во Грција и Македонија, процесот на зачленување во НАТО никој веќе не може да го спречи. Дам прилично често во седиштето на НАТО, бидејќи го водам тимот за преговори со Алијансата, бев и пред 10 дена последен пат, не можам да ви посочам ниту еден заседен проблем или група на проблеми, освен договорот од Преспа, кој може да не попречи. Значи, последниот пат ни беше на 6 декември прецизно, ни беше речено дека уште тој договор треба да се финализира и во однос на НАТО зборам, тоа ми е надлежност, не зборам за Европска Унија, дека други проблеми нема. Значи до јануари. И ако тоа оди како што треба, околу 15-20 јануари, ако се финализираат уставните промени, во февруари најверојатно подпишуваме така наречен пристапен протокол со Алијансата, пошто нашето членство оди во ратификација во сите 29 парламенти на земјите членки. Истакна Пендаровски. Председател од Евроатланскиот совет Исмет Рамадани истакна дека Македонија, дури на почетокот од наредната година, ќе седи рамо до рамо со постојаните земји членки, но без право на глас. И ние кон во почетокот на ова 19-та ќе седнеме заедно со 29 членки на НАТО, со нема да имаме право на глас, меѓутоа ќе бидеме на иста маса, со тоа што додека помине таа процедура низ сите држави, на крајот протоколот ќе биде подпишан и крајот на 19-та веројатно ќе бидеме полноправна членка на НАТО. Дебатата која се одржа во Тетово организираше Алијансата за албанците под наслов Македонија во НАТО. Регистрирани се првите случаи на заболени од грип сезонава на гостиварското подрачје. Според последните податоци од Институтот за јавно здравје, во Гостивар има 60 граѓани кои го фатиле вирусот на грип. Анализирано по број на население и споредено со другите градови, се работи за мали бројки. Надлежните оценуваат дека состојбата со грипот е стабилна и во рамки на очекуваното за овој период од годината. Проценките и искуствата говорат дека грипот ќе земе замав околу новогодишните празници и во месеците јануари и февруари. Досега најголем број од заболените се во возрастната група од 15 до 64 години. Пациентите поминуваат со полесна клиничка слика и без посериозни компликации. Лекарите препорачуваат граѓаните да не се лекуваат на своја рак и ако почувствуваат симптоми на грип, задолжително да побараат медицинска помош. Во однос на превенцијата, советуваат да се конзумира повеќе овошје и зеленчук, с големен внес на витамини и чаеви, да се одржува високо ниво на лична хигиена, да се избегнуваат простории со многу гужва и да се носи соодветна облека. За имунизација на населението во гостиварскиот регион сезонава беа набавени вкупно 2200 дози, од кои 1200 за пензионери со ниски примања или без пензија, кои ги исполнуваат условите за бесплатно вакцинирање.
Во пресрет на новогодишните празници, кога многу често луѓето користат петарди и пиротехника, СВР Тетово со превентивна активност. Утре со почеток во 12 часот во Тетовското основно училиште Лирија ќе биде организирана презентација со показна вежба посветена на пиротехниката, односно на опасностите од користење на петарди. Иницијатори и организатори на овој настан се Одсекот за превенција на секторот за внатрешни работи Тетово, Црвениот крст Тетово и Тетовската локална самоуправа. Представници на Одсекот за превенција поблиску ќе ги запознаат учениците со опасностите, што со себе ги носат пиротехничките средства, со последиците од нивното користење и законските импликации. Согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, веднаш потоа на учениците практично ќе им биде представено како изгледаат здравствените последици, повреди на раце, очи и други делови од телото, од активирање на петарди во затворен или на отворен простор. Целта на показната вежба е превентивно да се влијае на учениците да не набавуваат и употребуваат петарди, пред и за време на престојните празници, велат од СВР Тетово. Денес имавме претежно облачно време, по одделни котлини со појава на утринска магла. Утринските температури се движеа од минус 3 до 1, а дневната во интервал од 2 до 6 степени. Утре предпладне ќе има слаби врнежи од дошт и снег. Попладне ќе биде претежно облачно. Утринската температура ќе се движи од минус 3 до 0, а дневната од 0 до 3 степени.